Програмата со овогодишното издание на фестивалот за хумор и сатира Ингвиница Веритас ќе започне во понеделник 3 октомври со отворање на изложба на карикатури 50 години творештво на Јордан Попилиев, а веднаш по изложбата е планирано свеченото отворање на фестивалот и трскавична вечер со трио джентламен. Вториот ден од фестивалот ќе се одржи промоција на алманах на афоризми Македонска афористична ризница и театарската представа Жена ни е светица во изведба на Народното читалиште Травија на Република Бугарија. Наредните три дена виничани ќе имаат можност да проследат хумористични театарски представи на Комановскиот и Охридскиот театар, како и театарската представа со наслов Нешто пропуштивме на театар комедија од Скопје. Директорот на Домот за културата во Виници и градоначалникот Емил Дончев за во петок закажаа пресконференција на која ќе бидат истакнати деталите за овогодишниот меѓународен фестивал на хумор и сатира ин Виница Веритас.